врска со годишното обраќање на претседателот на државата, господинот Иванов, би сакал да кажам неколку работи. Прво, кога ќе се споредат сите негови обраќања наназад во последните 9 години, сметам дека дава одлика на конзистентен политичар, кој што се држи до оние принципи врз основа на кои што го добил мандатот од граѓаните и до Уставот на Република Македонија, врз кој дал заклетва дека ќе ја врши својата должност и функција. Втората работа што сакам да споменам е неговата политичка зрелост да го прифати референдумот како волја на граѓаните да го зачуваат Уставот на Република Македонија таков каков што е, бидејќи неуспешниот референдум навистина е патоказ и за пратениците, но и за извршната власт и за претседателот, дека мнозинството на граѓани не се согласува со наметнати решенија кои што власта се обидува преку уцени, амнестии и други политички пазарења да ги преточи во некој, речам, спротивен на волјата договор, спротивен на волјата на народот договор кој што го потпишале. И третата работа, она што посебно загрижува е, и денес за прв пат го слушнавме во историјата на Република Македонија од еден претседател на државата, дека тој и неговите соработници имаат сознанија дека врз основа на усна наредба Управата за безбедност и контраразузнавање ги следи комуникациите на претседателот на државата, на неговото семејство и на неговите блиски соработници. Доколку е ова вистина, тогаш може да се смета како еден голем минус кој што создава правна несигурност и политичка несигурност, не само за претседателот на државата, туку и за секој еден политичар или граѓанин, затоа што би можел да биде, условно кажано, истиот или следниот кој што може врз основа на устна наредба да биде следен и неговите комуникации заради политички несовпаѓања или различни политики по однос на она што го спроведува извршната власт.